Предметот со случајот во Куманово се наоѓа во постапка пред Основниот суд и сега таа постапка почна одново, веќе е одржан еден главен претрес. Инаку пратеникот го интересираше дали е донесена одлука за преквалификација на кривичното дело. Да, пред да бидам именуван за јавен обвинител на Република Македонија, најпрво во Висшото јавно обвинителство предметот е рефериран, а потоа и на колегиум во Јавното обвинителство на Република Македонија и тогаш е зазем став дека на сторителите на тоа кривично, на сторителот на кривичното дело не може да му се стави умислата како елемент на кривичното дело и делото треба да се преквалификува. Меѓутоа сега предметот е повторно во постапка, врз основа на фактите и доказите што ќе бидат утврдени во оваа постапка, соодветно ќе се постапи по закон.